Почитувани гледачи, добар ден. Добредојдовте во новиот серијал на 1TV. Јас сум Маја, а ова е мојот дом. Јас не сум професионален готвач. По професија сум архитект, имам и некои други професии, меѓутоа за нив ќе зборуваме во некои од другите емисии. Готвењето е мојата пасија. Почнав да готвам сосема случајно. Во студентските денови ми недостасуваше семејната атмосфера. Пораснав во семејство каде ручекот беше традиција. Се собиравме целото семејство кога мајка ми ќе зготвеше нешто свеже и вкусно. Најчесто традиционални јадења. Ми недостасуваше и решив да се обидам. Верували ли не, првото јадење ми беше баранија. Навистина беше неуспешен обид. Се јавив кај мајка ми ги кажа сите инструкции, меѓутоа јадењето не сака да го јадат ни мачките пред контејнерот. Бев од оние луѓе кои не знаат да сварат ни јајце. Меѓутоа, како одменуваа годините, оно што го научив е дека кога сакаш да готвиш, мора да следиш рецепти и одредени правила кои ги поставили оние кои повеќе знаат. Се надевам дека со овој серијал и со овие рецепти ќе го оправдам своето постоење во етарот и ќе ви покажам дека готвењето е една од најважните вештини кои може да ги поседувате. Денеска ќе подготвуваме карбонара и една прекрасна летна салата. Се гледаме наскоро. Емисијата ќе започнеме со еден рецепт која е потекнува од Италија. Ќе подготвиме шпагети карбонара, традиционален рецепт, и ќе го зачиниме со една салата. Лето е, навистина имаме прекрасни намирници, и затоа денеска ќе подготвиме една многу интересна салата, се надевам дека ќе ви се допадне оброкот. За да го подготвиме шпагетите карбонара, потребна не е парче сланина, убава парче сланина која не е пушена, потребен не е пармезан, потребни не се јајца, јас ке ставам и малку крем, иако италијаните ви ми се наљутиле, шпагети и добра волја. Ке започнеме со подготовка на сланината. Јас имам едно преубаво парче сланина, не треба да биде пушено, бидејќи пушеното го блокира вкусот на карбонарата. Ке го исечеме на покропни коцки. Коцките ги сечеме по дебели парчиња, за да испушта целата маснотија, да подгорат на парчињата и да ја ароматизираат карбонарата. Сам дека не е доволно. Ке ставиме малку масло. Сланината ја сечеме на коцки. Точно да изгледа како мали глинчиња во карбонарата. Сланината ја исековме на коцки. И почнуваме со печење, со пржење. Не на најак оган, бидејќи не сакаме одма да изгоре, туку сакаме да ги пушти сите убави масноти и да ја ароматизира карбонарата. Додека сланината не се подготвува, ќе почнеме да го подготвуваме сосот. За сосот ни се потребни неколку едноставни намирници. Потребни ни се две јајца, потребна ни е пармезан и само толку, верувале или не. Ставаме една јајце и една жолчка, бидејќи потребна ни е кремастата структура на жолчката. Во него го рендаме пармезанот. Рендаме голема количина на пармезан. Претходно внимавајте дали ви подгорува сланината. Много е... Мојот според е многу јак во моментот. Ќе ставиме малку масло. Сланината ја пржиме додека не добија златно-жолта боја. Рендаме пармезан. Претходно не мора да го измачите јајцето, бидејќи со пармезанот ќе ги измешаме и ќе направиме една кремаста структура на која подоцна ќе ја измешаме во шпагетите. Се надевам дека ќе ви се допадне. Моите деца го обожаваат овој рецепт. Дури еден од првите рецепти кој го научив син ми да го прави, син ми е 10 години, и успеа да го направи од почеток до крај. Намерно избрав прост рецепт на почетокот на емисијата, бидејќи искрено сметам дека
кога почнувате да готвите како и секоја нели работа, треба да почнете со едноставни работи. Тогаш би се јас сум малце невешта во моментот, ќе ми простите. Ќе додадеме си уште пармезан. Само да го направиме како кремаста структура. На страна ќе нарендаме повеќе пармезан и подоцна ќе ги измешаме. Мојата сланина престана нешто да се готви. Така да ќе појачаме, кога појачаме огнот. Тоа го тргаме на страна и продолжуваме да изрендаме поголема количина пармезан. За ние што сакаат кашкавали, ова е битко јадење за вас. Малко е калорично. Карбонарата како рецепт по една порција содржи околу 850 калории. Така да комбинирате ја со некоја салата. И секако добро вино. За прекрасна карбонара потребно ние да ставиме околу 40 до 50 грама пармезан. Останатото го ставаме од кога карбонарата ќе биде готова. Сланината ни е веќе готова. На крајот ставаме едно чешне лук. Нема да го сецкаме ситно, бидејќи сакаме да се провлекува како вкус во карбонарата, а не да биде доминантен вкусот. Доколку го ставите на почетокот, ќе изгори, ќе го добиете оној вкус на изгорен лук, кој навистина воопшто не е пријатен во било која јадење. Сланината ја ставаме на страна. Ставаме голема количина вода, бидејќи секои тестенини се варат во голема количина вода. Немој да штедите ни на сол, ни на вода. Треба убаво да се зачини. Водата подоцна ќе ја искористиме за правење на сосот. Додека чекаме водата да зоврие, ќе го доподготвиме сосот. Во јајцата додаваме уште малку пармезан и чуваме малку на крајот за да ги подготвиме, за да ги зачиниме тестенините кои ќе бидат готови. Италијаните сега многу би се наљутиле, бидејќи јас ќе ставаме на лажица младо сирење. Ја ставам од причина што ми добива една убава кремаста структура сосот, кога подоцна ќе се стави во шпагетите, иако традиционалниот рецепт се прави исклучиво со 4 намирници, кои се јајца, пармезан, сланини шпагети. Смесата за сосот ни е исто така готова и не иза ќе ја ставиме на страна. Со карбонарата денеска ќе подготвиме една убава салата. Салатата ќе биде свежа, полна со најразлични вкусови. Јас сметам дека одлично оди во комбинација со карбонарата. Потребна ни е една голема чинија, во која ќе ставиме сол. Во чинијата ќе искористиме за марула. Мали количини, бидејќи сепак имаме и оброк од карбонарата. Јас зелената салата не предпочитам да ја сечам. Ја кинам на парченца, бидејќи така ми е порустична. Ми делува поубаво. Имаме малку зелена салата, марула. Ставаме рукола. Мириса прекрасно. Ова е млада рукола. Ке ставиме дополнително шири томата. Предходно се убаво ке измиете. Салатите во лето се навистина нудат неограничени можности за избор на намирници, на вкусови. Јас ги сакам томатините во салатата, бидејќи ми даваат тој шекерас благоњав вкус. Покрај тоа ќе искористам и сушени домати. Овие не се во масло, овие се сушени на сонце. Меѓутоа во салатата ќе дадат една убава текстура. Неочекувано, ќе ставиме малку и суви сливи, за да имате дополнително неочекувани парчиња и текстура во салатата. Ќе ставиме во салатата козјо сирење,
Ова е младо козјо сирење. Вие може да искористите ако не ви се допаѓа вкусот на козјото сирење, апсолутно било кое сирење друго. И пармезан одлично би одговарал во целата комбинација. Ставаме парчиња младо козјо сирење. Дополнително неочекувано ќе ставиме неколку зрна грозје. Ова е благо грозје, кој ќе оди одлично во комбинација со сосот кој го направиме за салатата, во кој ќе употребам масло од тиква, малку хлорел од лимон, ќе ставиме и малта краставица. Само за да добиеме на текстура. За да не ја разводниме салатата, ќе ја извадиме семето од краставицата и ќе добиеме прекрасни полумесечинки, кои покрај тоа што се вкусни, изгледаат прекрасно во салатата. Водата ни е при крај, шпагетите треба да ги ставиме во водата, само да ја довршиме салатата. Секогаш кога сечете, трите прста треба да бидат во позиција каде што ги браните, за да не останете без прсти. Сега кој тоа може да ви се случи, ми се случувало и мене многу пати. Чи салатата ни е готова, ќе ја зачиниме подоцна, сега да ги ставиме шпагетите. Ќе ставиме доволно за два оброци. Доволно шпагети за два оброци се шпагетите кои може да ги соберете во една дланка. Овие шпагети потребно да се сварат е потребно 7 до 8 минути, меѓутоа секогаш да бидат ал денте и да бидат одлични во вашата карбонара, ќе ги свадите една минута порано. Шпагети да се варат. Само притиснете ги внатре да бидат сите покриени доволно со вода. Бидете трпеливи. Сега го направиме сосот за салатата. За да го направиме сосот, потребна ни е една мала тегличка. Јас секогаш сакам да ги мешам сосовите во тегличката во која ќе ставиме сок од лимон, ќе ставиме малку масло од тиква, ќе го зачиниме со семки и верувам дека ќе ви се допадне. Ставаме масло од тиква. Малку да си направиме простор. Ставаме сол, онолку колку што сметате дека ви потребно. Јас во суштина не сакам многу сол. Меѓутоа имаме поголема количина на салата и истата треба да се ставаме црн бибер. Искористиме лимон. Јас ја обожавам неговата кора, многу ароматичен и го дава вкусот на летото. Ставиме сосема малку. А сокот ќе го искористиме за да ја зачиниме салатата. Шпагетите не се варат. Се надевам дека нема да ги превариме. Секогаш користате ал денте шпагети. Промешуваме за да добиеме еднаква смеса со која ќе ја зачиниме салатата. Мириса прекрасно. Се надевам дека ќе ја пробате и ќе ми кажете искуство како вкус имаше, како мирис имаше, што треба да се смени. Шпагетите не се при крај. Може би уште минута до две. За да добиеме совршени карбонара шпагети. Водата ќе ја задржиме. Кога ќе ги цедиме шпагетите, ќе задржиме делумно од водата, бидејќи со тоа ќе го разложиме сосот и го направиме совршено кремаст. Имаме уште една минута, мислам дека, за да стигнеме да бидеме до фантастични шпагети, кои ќе бидат ал денте, ќе запомнете. Обично сите шпагети имаат време на готвење, односно покажуваат колку минути треба да се сготват. Моите беа 7 до 8 минути, јас ќе ги задам за 6, за да бидат совршени за карбонарата. Ќе ги изцедиме.
Меѓутоа ќе ја задржиме делот водата за да можеме да го направиме сосот. Спагетите ги враќаме во тенџерата. Тенџерата не е на апсолутно не уклучувате никаков оган, ги враќаме само за тоа што ни е потребно за да го направиме сосот. Задржавме малку од течноста во која се вареа шпагетите, ќе ја додадеме за да можеме да ја контролираме или смесата на. Тука има околу 100 грама. Вони ќе ги додадеме, ќе додадеме сланината и лукот за да ги добиеме тие мали јагленчиња. Промешуваме. Совршено мирис. И на крајот, со постојано мешање, многу е важно постојано да мешате додека го додавате сосот од јајце и пармезан, бидејќи јајцето може со поради тоа што се многу топли шпагетите, може да се свари многу брзо и да се створат парчиња да немате таква кремава структура. Додавате многу малку од сосот постојано, грубо мешајки. Така, водата која додадовте во која се вареа шпагетите, ќе се соедини со сосот и ќе се добие една прекрасна кремаста структура. Пармезанот ќе се стопи и верувам дека ќе имате прекрасно јадење. Ова јадење на вистина многу едноставно да се подготви. Само да не ни остане дел од овие прекрасни намирници. Кога сосот ќе се соедини, карбонарата е готова. Се служи топла, бидејќи пармезанот има тенденција да пие дополнително од течноста, да ја згусне и да ја направи во топчиња. Нема да ви се допадне таа структура. Така да карбонарата секогаш конзумирајте ја топла. Фантастично. Карбонарата ни е готова. Мириса прекрасно, има одлична кремаста структура и да се подготвиме да ја послужиме заедно со салатата која подготвивме. Рамна чинија, маската веќе не ни е потребна. Со текот на мисиите ќе се научиме како да видиме повешти. Купче од совршена карбонара. Како што ви кажав, ова доза е доволна за два оброка. Карбонарата секогаш бара огромна количина на црн бибер. Карбонарата ја послуживме во рамна чинија. Мајата е прекрасна, делува како да е од Тоскана. Остатокот од пармезанот го ставаме додека е карбонарата топла. И имаме прекрасен образ. Денеска ви подготвивме вкусна карбонара со една прекрасна летна салата. Карбонарата е направена од прекрасни и квалитетни намирници. Искористивме сланина, сосот јајце и вкусен пармезан. Мириса прекрасно, има исто толку убав вкус. Ке не простите за почетничките грешки кои се надеваме дека ќе ги исправиме во следните емисии. Се гледаме утре. Јас денеска си земав бело вино. Не бидејќи тоа е правило, бидејќи така ми се допаѓа. Се гледаме утре.